дали во моментот имате докази за некој од високите политичари до вчерашни? Има. Против кого? Не би можел да го откривам за се. Има. Дали се во фаза на соодветна за процесуирање? Не. Дали има? Да. Што најмногу ве импресионира на Харвард Универзитетот? Дефинитивно би ги издвоил моите професори, кои што се врвни стручњаци во својата област, кои што имаат постигнато многу. Не би било чесно да не кажам дека Министерството должи 5 милиарди и тоа е сериозен проблем. Зошто со секоја промена на власта се најуваат реформи? На Македонија не ѝ требаат 20 правни факултети, на Македонија не ѝ требаат 5 медицински факултети, не ѝ требаат ни, не ме фаќајте за збор за бројката, може би 5 педагошки. Ако пред 5-6 години ние имавме само 11 компании кои што беа вклучени во дуален систем на образование, оваа година, учебна година, завршивме со 560 компании кои што учествуваат во дуалното образование. Од страна на одредени структури, доста моќни во македонското општество, се прави обид за да се делегитимира денешниот албански, условно кажано, блок во рамки на владата. Добро вечер, стартува новата сезона на ТВ магазинот Трилинг. 13. септември, петок. И ово издание на Трилинг ја го започнам со министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Есента стартува со низа на нејасноти и реакција околу тоа дали постојат реални опасности од дестабилизација на државата. Прв, премиерот Мицковски излезе со предупредување дека одредени структури создаваат амбиент за дестабилизација на државата. Но при тоа, веднаш следуваше реакција од председателката Сијановска Давкова, која оцени дека нема потреба од свикување на Советот за национална безбедност. Добре дојде за министерот за внатрешни работи, Панче Тошковски. Министре... Добре, најдов и благодарам на поканата. Зошто истрчавте во... со оценка дека состојбата безбедноста не е влошена и дека нема потреба од свикување на Советот за национална безбедност и се ставивте во улога на гласноговорник на председателката Сијановска Давкова? Сето на кое што го имаме изнесено во јавност во оваа насока, јас би рекол дека е на иста линија и од страна на председателот на државата, и од страна на председателот на владата, и од страна на министерот за внатрешни работи, односно јас. Факт е дека во изминатиот период од неколку месеци постојат после изборите периодот, значи овие два месеци, институционално се слеваат информации и до мене, и до премиерот, и до председателката, кои што говорат дека од страна на одредени структури, доста моќни во македонското општество, кои што допред неколку месеци беа на високи владени позиции, се прави обид за да се делегитимира денешниот албански, условно кажано, блок во рамки на владата. Тие информации се слеваат од страна на сите институции кои што покриваат безбедносни прашања во Македонија. Меѓутоа, министре, претходно бевте категоричен дека нема влошување на безбедносната состојба. Дали овој став денешен го подпирате бар со основа на информации од агенциите за разузнавање и безбедносните служби? Она кое што го говоревме, пак ќе кажам, во изминатиот период е на иста линија. Постоја информации дека ќе има обид кој што ќе е во насока на подгревање на меѓуетнички тензии и превземање на одредени дејствија кои што би се коселе со закон од страна на одредени моќни групи во Македонија, а во насока на оно кое што оговорив предходно. Факт е дека ова кое што се случи пред некој ден
проблемот кој што настана од нигде никаде во гостиварското село е само потврда на тоа дека одредени структури кои што не мислат добро на Македонија сакаат да подгреат меѓуетнички нетрпеливост. Но ние ќе реагираме соодветно. Министерството за внатрешни работи има капацитет да одговори соодветно и граѓаните треба да се чувствуваат безбедни заради тоа што нема да дозволиме ни еден кој што не мисли добро на Македонија да предизвика било какви действија кои што би довеле до покрупни пореметувања во рамки на безбедностната состојба. Видете, ние сме денеска на една раскрсница каде што или јасно ќе завземеме став дека сакаме да имаме подобра Македонија, дека сакаме да имаме подобри услови за живот, дека ги сакаме суштински оние европски вредности за кои што е говорено многу време во минатото, а при тоа ништо не е направено, за да ги имаме за воеднина. Мислам дека за овие два месеци, па и за оној временски период додека бе во рамки на техничка влада, навистина покажав јас лично дека можело и поинаку, можело и оние кои што ќе сторат одредени незаконски работи да одговараат согласно закон. Можело да се почитува принципот на презумпција на невиност. Можело да бидат однесени обвинети без разлика дали биле од една или од друга структура на времето градоначалници или не знам што, доколку постојат основани сомнения и доколку има одредени незаконски действија кои што ги превзели, а при тоа не имаме докази, можеле достоинствено да бидат спроведени до судот. Можело и така да се спроведат. Без при тоа да бидат злоупотребувани со камери. Ова многу пати сум го говорил во минатото, од аспект на тоа дека одредени права кои што треба да ги имаат граѓаните во Македонија, ги немаат. Почитувајќи го при тоа принципот на презумпција на невиност. Но покажавме и дека можело оние кои што се на една, како да кажеме, вака, највисока институционална позиција, особено во рамки на трета власт, како што е судството, така, постапката која што се заврши, таа што се заврши со Врховниот судија, и постапката која што се заврши во однос на член на Совет на јавни обвинители, покажавме дека со една чесна, посветена работа, можело дури и луѓе кои што се вдомиле во рамки на највисоките институции во Македонија, да одговарат. Инцидентот во селото Галате, одредени безбедностни експерти велат дека наликува на инцидентот на Попова шапка, кога градоначалник кој е одвлен, се обиде да предизвика меѓуетнички конфликт со носење на решение за уривање на крстот. Тогаш, вашиот односно коалиционен партнер Стојанче Ангелов оцени дека треба да се брани со оружје. На сличен став тогаш беше и Касами, кој е дел од владината коалиција, дека ако треба ќе го браниме со оружје. А сега ве прашувам лично, дали свештно се исценираат инциденти со цел да се оправда тезата на премиерот Мицковски дека постои сериозна опасност од дестабилизација на државата? Видете, факт е дека ова кое што го видовме е сценарио на оние кои што не им мислат добро на Македонија. Кои се тие? Тоа е факт. Кои се тие? Ќе навлеземе во детали и во однос на мотивите, причините и така натаму, и се надевам дека ќе можеме да излеземе во јавноста, пред се институционално, а потоа и во јавноста, со конкретни информации во однос на овој дел. Тврдам дека премиерот ми се добро на Македонија. Така да, сигурно, овие две работи не можеме да ги поистоветиме. Е сега, во однос на действијата кои што се превземени и сето она кое што, политичко лешинарење беше искористено во рамки на јавност од страна на одредени политички групи, политичари, кои што факт е дека наместо да има апел на смирување, да има апел на заедништво, да има апел на соживот, ти имаат апел на подгревање на и така кревката атмосфера која што имаме во однос на овој тип на министре, говорите во
помалку завиена форма. Ме прашувам директно, кои се тие политички лешинари и кои се, како што вели премиерот Мицковски, сите што од голтари станаа милионери сакаат да ја дестабилизираат државата. Македонскиот народ многу добро знае кои си тие. Се надевам дека во иднина во рамки на законите постапка, почитувајте ги сите правила на игра согласно закон и согласно устав, почитувајте презумпција на невиност, достоинствено ќе успееме да си ја сработиме работата за која што сме платени од буџетот на народот. А тоа е сите оние кои што се огрешиле на сметка на народот, да се одговараат во одредени законите постапки. Можна ли е една селска црква во атарот на Врапчиште да биде искра за запалив национализам? Видете, ова сценарио е многу чудно од повеќе факти. Информациите се дека предводниците на обидот за расчистување на дворното место на црквата и превземање на сите оние работи кои што сакале наводно да се превземат, не се дел нити од црковен одбор, не се дел нити од местна земница, нити па имаат благослов од владиката. Односно, нема поддршка, не било побарана поддршка од страна на надлежниот владик. Градоначалникот излезе со став дека станува збор за криминална група. Лично разговарав со владиката Јосиф и двајцата бевме на истиот став уште вечерта. Дека оваков тип на прашање мора да се решаваат институционално, согласно закон и без насилие. Седите трин гостин во емисијата, министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Министре, ако криминалот ја еродира државата, кога ќе почне битката против корупцијата и криминалот? Јас мислам дека ќе почнат. Јас мислам дека ќе почнат уште во рамки на техничка лава. Ова кое што говоре во однос на врховниот судија, кој повеќе не е врховен судија, и осуден на 3 години казна затвор, и членот на Советот на јавни обвинители, кој повеќе не е дел од Советот на јавни обвинители, а при тоа призна вина за дело кое што го сторил, мислам дека е јасен знак. Јас не верувам дека во историја на Македонија имало таков случај до сега, кој ше завршен со правосудна пресуда. Така да, јасно е дека ја почнете битката. Секојдневно јавноста ја бомбардирате за злоупотреби, оштетување на државниот буџет, малверзации во РЕК Битола, договорот со Бехтел и НК го проблематизиравте, коцкарниците, трговија со картелско здружување на трговците и производителите. Многу подолг временски период, обштеството е руинирано во делот на борба против корупција, особено висока корупција. Тоа го знае македонскиот народ, тоа го знаеме сите. Овој тип на криминал, преку ноќ, не може да даде резултат. И колку и да се бара од страна на сите добронамерници резултати за период од месец, два, три, тоа е невозможно. Многу е мал бројот на човечки ресурси на соодветно професионално ниво, кои што се во рамки на институциите кои што треба да го гонат криминалот. Лоши се обуките кои што ги имаме, односно немало обуки во делот на ово. Лош е начинот на менаџирање на техничките средства во овој дел, но тоа е наследено и ќе го изменаџираме. Јасна е заложбата на оваа влада, јасна е заложбата на ова раководство во рамки на МВР, дека сакаме да се бориме против висока корупција и ќе се бориме. Едно треба... е да сакате, друго да реализирате. Се слагам, се согласувам. Ве прашувам директно, од каде ќе почнете со чистката во борбата против корупцијата и криминалот? На два наврати ми ги споменувате случајот со обвинителот и со врховниот судија. Зборувавте подолг период, поточно алармирате за корупција во институциите. Зборувате за проблеми во кај личности кои до вчера наводно биле на високи позиции. Од каде ќе почнете? Од секој еден за кој шијаме докази дека сторил криминал. Од секој еден кој што душмански го крадал својот народ. Дали во моментот имате докази за некој од високите политичари до вчерашни? Имам.
Против кого? Не би можел да го откривам тоа се. Има. Дали се во фаза на соодветна за процесуирање? Не. Дали има? Да. Зошто МВР молчало за време на техничката влада, за тоа дали катната гаража во дворот на собранието е безбедносна закана? Вие тогаш сте биле министер, технички министер, а при тоа и адвокат на компанијата која требаше да ја гради катната гаража. Дали тоа не е и судир не интерес? И како е возможно владата, предводена од ВМРО ДПМНЕ, говорам за предходната влада, тогаш да не било спорна идејата за изградба на катна гаража, а сега велите дека постои безбедносен ризик? Апсолутно е суден интерес и заради тоа, во рамки на еден состанок на кој што бев повикан во Собранијето, каде што беа присутни тогашниот председател на Собраније, Митрески, мислам дека беше, Јован Митрески, тогашниот премиер, предходен председател на Собраније, Талат Џефери, јасно им кажав дека за конкретниот предмет имам колизија на интерес, заради тоа што јас сум бил адвокат на правното лице, токму во конкретниот, за конкретниот објект кој што требало да се гради, во рамки на управна постапка која што се водела пред Управниот суд, односно сум поднал соодветен правен акт во рамки на остварување на права на правното лице. Зошто предходно после... не сте алармирале дека е безбедносен ризик да се гради катна гаража во дворот на Собранијето, во време кога вие и тогаш сте имале големо влијание во... Видете, ова прашање многу пати го отвараат во јавност. Значи, мислам дека беше во февруар месец, кога бев повикан во... Не ме држате за збор, мислам дека беше февруар или март, кога бевме на состанок во Собрание. Прв пат се отвори темата во однос на ова прашање. Уште истиот ден кажав дека имам колизија на интерес. Зошто имате потреба од 11 советници, 12, пардон, вие и вашиот заменик, 11, и тоа месечно буџетот да го чини 1 милион денари, во ситуација кога, например, Министерката за образование, која исто така ќе биде гостинка во овој издание на тренинг, денове ја слушам, нема пари за покачување на платите за просветните работници, а вие ангажирате 11 советници. За што? За политичко-партиско вдомување? Еден портал, мислам дека беше, побара информација од Министерството во насока на да ги известиме колку советници има Министерот за внатрешни работи. Максимално транспарентно ги известивме колку советници има во рамки на, односно се извинам, колку луѓе има во рамки на кабинетот на Министерот за внатрешни работи. Транспарентно ги известиме и во однос на Министерот, и во однос на заменикот. Е се, која е разликата во однос на она која што сака да се прикаже во јавноста со реалноста? Прво, тие луѓе, сите, кај, зборам за мојот кабинет, сите, освен еден, се вработени во Министерството. Тоа се луѓе кои што работат во Министерството за внатрешни работи. Тоа не се советници кои што јас сум ги донел сега. Негде од прилика половина од тие биле први соработници и на предходниот министр. Што е спорно? Министре, мора да привршуваме. Ваши колеги адвокати, кои, бидејќи вие по професија сте адвокат, велат Панче Тошковски, додека беше адвокат, се држеше до тезата дека треба да се запази презумпција на невиност. Уште се држа. Бев критикуван од еден поранешен министер во македонската влада, дека не се објавувале иницијали на осомничени. Бев критикуван дека не се објавувале иницијали на осомничени луѓе. Пазите се, ова е контрадикторно од тезата на прашањето. Прашав како е возможно пратеник на ВМРО ДПМНЕ на пресконференција да излегува во јавност со службени белешки. Дали за тоа за вас не е таков индикатор, од каде му таква документација? Пак ќе ви повторам уште еднаш. Во рамки на она што јас го превзимам, во рамки на тоа што значи почитување на принцип на презумпција на невиност, максимум ќе дадам во иднина за да го заштитам како таков.
секој еден човек во Македонија, без оглед дали сторил или не сторил кривично дело, без оглед дали има индиции или нема индиции на одреден степен, заслужува почитување на основни човекови права. Ова е едно од тие. И јас нема никогаш да го прекршам. И се ќе сторам да ја сменам перцепцијата и во јавноста, и во рамки на воспоставување на стандарди за работа на Министерството за внатрешни работи, ова да го достигнеме на максимално високо ниво, како што е во Европската Унија, како што е во сите демократски развиени европски земји. Тоа е она кое што навистина го заслужуваат македонските граѓани. Во 21 век ние мораме да почитуваме основни човекови права, но мора да има одговорност. Министре, благодарам за издвоеното време. Ви благодарам, ми беше чест. И извинете уште еднаш што ова интервју него сторивме порано. Моја грешка е тоа, се извинувам уште еднаш. Работат камерите на граничните премини? Сите? Зависи кои. Не работат како што треба. Благодарам. Вториот дел од ова издание на тренинг го продолжуваме на тема образование. Нема доволно основци, секој трет образован ја напуштил државата. За 10 години државата изгубила 27.000 основци. Ниско ниво на знаење и писменост кај македонските ученици, утврдиле анализите на меѓународните асоцијации. Завршува уште еден круг од уписите на македонските универзитети. Тие натаму се вон шангајската листа. 1500 студенти годишно заминуваат во странство, поточно надвор од државата. Како по правило, секоја нова власт најавува реформи и стратегии за подобрување на состојбата во македонското образование. Во ова издание на тренинг соговорник е токму министерката за образование Весна Јаневска. Министерке, зошто со секоја промена на власта се најавуваат реформи, а македонскиот образовен систем не е во слободен пат? Предпоставувам дека секоја нова влада, кога ќе дојде, има некакви амбиции токму да го запре овој слободен пад на образовниот систем, поточно на знаењето, односно незнаењето на нашите ученици, а потоа можеме да зборнеме и за студентите. Разликата меѓу она што досега е правено и она што ние планираме да го направиме и што почнавме да го правиме е во тоа што она што сметаме дека било добро од претходно ќе го задржиме и ќе обезбедиме колку толку континуитет во образованието на учениците, а она за која реагирала стручната јавност, наставниците, родителите, севкупно чинителите во образовниот систем, ќе го менуваме. Уште пред да дојдеме на власт, многу долго и сериозно прибиравме прво податоци, а потоа направивме анализа и дојдовме до одредени заклучоци што треба да се промени. И доколку дозволува времето, накратко, значи, да, ќе се менуваат наставни планови и програми, затоа што децата ни се последни написа тестирањето, и ќе се обидеме да ги прилагодиме на модерното современо време, да ги некако усогласиме со она што го учат врсниците на нашите деца, со нивните врсници во Европската Унија. Но дел од концепцијата е за основно, што се однесува за изборните предмети во наставните други наставни активности, задржуваме и сметам дека на тој начин обезбедуваме континуитет, се разбира, ние никогаш не сме биле против дигитализацијата, ќе ја продолжиме, но според нашите можности и според потребите на населението, затоа што сметаме дека не може да натуриме нешто што не е справедливо. Министерке, кој како ќе подготви новата образовна стратегија од наредната година, кога ќе влезе и кога ќе влезе во законодавниот дом? Стратегиите се сериозни документи кои ги формираат тимови.
Секако стручната служба од Министерството, надворешни експерти, надворешни асоциации кои досега учествувале во формирање на стратегиите, УНИЦЕФ, UNDP и сите други кои ни помагаат за да направиме еден добар документ. Овој пат ќе биде направено во широка консултација со сите чинители, и наставници, и родители, и да не повторувам сите чинители во образовниот систем, ќе ја правиме според приоритетите кои сметаме дека треба да се направат, а тоа е едносменското работење, целодневната настава, антибулинг програми, емоционална подршка на наставници и ученици, кариерно напредување на наставници, огромен број на обуки кои ќе бидат малку поразлично концепирани од овие до сега. Се уште треба да одлучиме за колку години ќе ја правиме. Секако предходната трае до 2025-та. Ние сега ги правиме подготовките и таа во парламентот ќе стигне веројатно на крај на 2025-та година. Во буџетот за до година учеството на образованието треба да се зголеми од 3,4 на 5. Насто, какви се расходите, на што се трошат парите, колку за плати, колку за модернизација? Имавме можност непосредно пред стартот на учебната година да слушнеме дека просветните работници побараа зголемување на платите. При тоа вие рековте дека сега за сега простор за такво нешто нема. На што ќе ставите акцент во делот на финансискиот? Буџетот на Министерството за образование е огромен. Не би било честно, а да не кажам, дека Министерството должи 5 милиарди и тоа е сериозен проблем. Исто така, морам да нагласам дека кога дојдовме на власт, веќе беа потрошени огромни средства, односно не беа планирани средства, необходни за втората половина на годината. Тој долг од 5 милиарди евра, претпоставам, или денари? Денари. Денари. А за колку време, во кој период е направен? Во овие последни 7 години е грото направено, но не е ни фокус мој во овој момент, ако мене ме прашувате. Битно е дека имам толкав долг, јас како министер и целото министерство и целото наше обштетство само во образование. Да, огромни средства се трошат за плати, во главном на наставниците и на наставниците од високото образование. Тоа е една од најголемите расходни ставки и огромни, многу големи средства се трошат за студентски и за ученички стандард. Инако јас, еве, послободно ќе речам дека моето тримесечно искуство вели дека Министерството за образование и наука е најголемата градежна фирма во Македонија, предпоставувам најголемата издавачка куќа во Македонија, најголемата печатница во Македонија и секако кога станува збор, нели, за ученичкиот и студентскиот стандард, ние сме најголемата установа која води сметка за учениците и студентите, што е дополнително оптеретување, но на буџетот, нели, но не мислам дека тоа не треба да се прави. Тоа и во иднина ќе се прави. Значи, во првата можност, кога ќе се стабилизира државата економски, кога буџетот на земјата ќе може да си дозволи, а јас сметам дека тоа ќе биде следната година, во консултации се разбира со Министерството за финансии, ние ќе ги подобриме платите на наставниците, ќе направиме некои измени за подобрување на студентскиот стандард, секако ќе водиме сметка за ученичкиот стандард, во високото образование доделуваме исто така многу стипендии. Владата на Никола Гуревски, ВМРО, ДПМ, тогаш иницираше отворање на универзитети, речиси, во секој град, секое село. Дали од тогаш па натам, па до денеска, квалитетот на образованието почна да паѓа и критериумите за дипломирање, магистрирање, докторирање се сведоа на принципот секој кој сака може да купи диплома, да магистрира, да докторира.
Предпоставувам дека тогашната влада имала добра идеја за приближување на високото образование и за еднаков пристап на сите до високото образование и затоа ја направила таа мрежа на високообразовни установи широм државата. И предпоставувам дека сметале дека и со проширување на вискообразновите установи со приватни, дека ќе се подобри и квалитетот конкуренцијата. Како што тоа вообичаено бива во Македонија, но и на Балканите, да не сме само исклучок, напротив, да, согласна сум, образованието во нивото од високо образование доживува еден пад на квалитетот и не се покажа оваа иницијатива како добра и ќе реагираме како влада, ќе се обидеме. Дали тоа може да биде или треба да биде повод конечно делот од универзитетите да ги затворите, бидејќи очигледно имаме премногу универзитети, а квалитетот не е таков како што ни е? Да, за ваква држава од големина како што е Македонија, премногу универзитети имаме. Јас веќе неколку пати јавно сум ја најавила дека ќе мора да превземеме сериозни реформи и во високото образование. Затоа владата формира едно временно тело за реформи во образованието, во кое ќе учествуваат исклучиво стручни лица од државните и приватните универзитети кои исполнуваат услови, за да направиме план и програм, па може би и некоја мала стратегија, како да ги решиме сите овие проблеми. Да, на Македонија не и требаат 20 правни факултети, на Македонија не и требаат 5 медицински факултети, не и требаат ни, не ме фаќајте за збор за бројката, може би 5 педагошки и така натаму, ќе седнеме, ќе разговараме тоа што може да се обедини, да се направи може би некој регионален план, да, и да, ќе следи евалуација на сите без исклучок. Дали тоа сакате да кажете дека евалуацијата и акредитацијата на факултетите е всушност девалвиран процес? Девалвиран е процесот, точно. Ќе следи евалуација. Во моментот го користиме како инструмент само државниот просветен инспекторат, бидејќи не беа предвидени средства за евалуација. Со ребалансот предвидовме средства за евалуација. И да, таму каде што ќе се најдат нелегални работења, неправилни работења, ќе мора да се превземат мерки и ќе треба да има и одговорност. Секако за ово успешно да се спроведе, ќе треба и промена на Законот за високо образование. Веќе е почнато да се работи, но за него ќе треба малку подобро време. Министерке, дали... И се извинувам и се надевам дека на почетокот таму некаде март идната година и тоа ќе биде завршено. Имате ли план како да го запрете екзодусот на младите? Министерството за образование и наука може да понуди неколку алатки. Она што го очекуваат младите од министерството е позајакната комуникација и ние веќе имаме. Во еден ден им решивме два од три проблеми, односно нивни барања. Сега се на поведок да се решат уште неколку нивни барања, што значи дека таа соработка ќе се остварува и се продлабочува. Ова Министерство за образование и наука ќе посвети многу внимание на младите. Друго што бараат младите се модерни и соодветни на пазарот на труд студиски програми. Тоа ќе почнеме деновиве веќе да го дискутираме со универзитетите, но и со Агенцијата за квалитет на образование, за акредитација или неакредитација на одредени студиски програми и начинот на кој тоа се прави, тоа ќе им го возможиме. Ќе им обозможиме образование на младите луѓе соодветно на пазарот на труд и тоа веќе се прави преку средностручните училишта, каде што тие многу повеќе учат преку работа или во дуални паралелки, зашто имав прилика и сама да се уверам дека се задоволни и компаниите, и учениците, за да можат да влезат на пазарот на труд, а не сите излезот да го бараат во високо образование, каде што се одложува проблемот на вработувањето. Зошто државата нема увид, нема податок
за студентите кои владата ги стипендирала, заминале на едукација надвор и не се вратиле. Тоа прашање предпоставам дека треба да го поставите на предходните министри за образование и наука. Не знам, имате увид колку наши заминале? Да, веќе формиравме база, веќе ги контактираме тие што се тука и телефонски, тие што се надвор во странство по мејл. Дел од тие студенти го продолжиле своето образование, завршиле до дипломски, па одат на постдипломски, дел одат и на докторски. И дали тие може би планираат да се вратат во државата? Да, дел од нив планираат да се вратат, доколку нели државата им обезбеди соодветно да го користат стекнатото знаење, дали на пазарот на труд или во науката. Правиме сериозен план. Имаме еден, јас бев пресрекна, кога од службите ми кажа, побаравме помош од една наша поранешна студентка, која е на докторски студии во Кембридж. Јас ќе ви кажам конкретно и зашто, за концепција за талентирани деца. Таа веднаш одговори, со задоволство прифати да ни помогне и ние веќе ќе продолжиме да соработуваме со неа. Дел од нив се вработени од во Македонија, помал број, но во приватниот сектор. Тие што се тука, најголем од нив се во приватен Министерка, сектор. Министерка, колку нашиот образовен систем влие врз етничките и етичките вредности? Дали се уште имаме бариери? Најмалку влијае образовниот систем, според мене најмногу влијае политиката. Да, ние имаме сериозна поделеност во државата и во образовниот систем. Имаме чисто етнички македонски паралелки, чисто етнички албански паралелки, па српски паралелки, па ромски паралелки и така натаму. Ако постои нешто за што би рекла дека би се остварил мојот животен сон, а тоа е мешани мултиетнички паралелки. Јас сум сосема свесна дека тоа не може да се направи во еден мандат, но ние предвидуваме и во бюджетот за следната година зголемување на средствата за преку образовниот систем и преку проекти да работиме на мултикултурализам, на мултиетничност, на се она што фаќа сближување на децата. Инаку, јас лично мислам дека само младите луѓе, и им праќам порака, еве преку вашата емисија, дека тие можат да го решат тој проблем. Возрастните знаат да бидат заковаравени во своите предрасути, во своите ставови, во своите традиции. Политиката значајно, не на сите, оваа влада не промовира такво нешто, но во минатото и покрај идејата за едно општество за сите, ние бевме сведоци на крајна поделеност и на овозможување на таа крајна поделеност, да се вратам на поентата, значи, манипулирани од разни политики, возрастните стануваат тврдокорни, но ако младите ја прифатат ова идеја, од мојата комуникација со нив гледам дека ја прифаќаат, верувам дека првите чекори ќе можеме да ги направиме. А ако ги направиме првите чекори, ќе биде полесно да се движиме по тој пат. Секако ќе треба да се работи и со родителите, секако ќе треба да се работи и со наставниците, зашто никој не е имун на вакви појави, но верувам дека барем сантиметар по сантиметар ќе можеме да се движиме кон комплетна интеграција и заедништво, што ќе обезбеди просперитет прво на младите, добар живот на младите, а потоа секако и на државата. Ви благодарам за издвоеното време и гостувањето. Ви благодарам и аз вам. Следете интервју со Министерката за образование Весна Јаневска. Во Трилинг во наредните минути ќе разговарам со стипендист на прворангираниот универзитет во светот Харвард, каде што меѓу другите студирале и 8 председатели на Соединените Американски држави, 49 добитници на Нобеловата награда. Според критериумите на Харвард, покрај академскиот дел се вреднуваат и во наставните интереси на кандидатот. На овој университет студира Лука Павичевич. Добре дојде во емисијата, после подолг период, ова лето и овие денови си во Скопје. Лука, што значи да си македонски студент на еден од најелитните университети во светот?
Добро ве најдов Гораст, ви благодарам за поканата. Да се биде еден од моментално двајца македонски студенти на Харвард е пред се голема чест и задоволство, како лична, така и колективна. Јас се шегувам и велам дека ако го земеме бројот на студенти и го поделиме со бројот на население во Македонија, може би имаме и најмногу студенти на Балканот по глава на жител. Но во секој случај, доколку зборуваме пак за односот на самиот универзитет, навистина јас не забележувам дека сум на некој начин различно третиран од страна на професорите и од колегите, само поради тоа што сум меѓународен студент, туку сите сме еднакви како студенти на овој универзитет, имаме исти прилики и можности. Од друга страна пак, ова и за мене можност и чест да ја промовирам својата земја Македонија, македонскиот јазик, македонската култура, македонската наука на, како што кажавте и вие, прворангираниот универзитет во светот. Што најмногу ве импресионира на Харвард универзитетот? Дефинитивно би ги издвоил моите професори, кои што се врвни стручњаци во својата област, кои што имаат постигнато многу, како што спомнавте и вие, дел од нив се нобеловци, дел од нив, да речеме, од хуманистичките науки имаат, ја имаат добиено Пулицеровата награда, па дури и по неколку пати, врвни истражувачи, навистина врвни експерти во нивната област, а сепак толку приземни и толку отворени да помогнат на студентите, меѓутоа и да примат ново знаење од нив, каде што за нешто што и самите тие не го знаат. Понатаму ресурсите што ги нуди самиот универзитет, пред се, како што спомнав, би се задржал на ресурсите од академскиот тип, односно библиотечниот фонд, самите библиотеки, можностите за истражување, грантовите што возможуваат истражување и така натаму и така натаму. Студираш историја на Факултетот за науки и уметности, а веќе си ангажиран и како истражувачки асистент по предметот политика во американското образование. Може ли барем малку да се направи компарација на американското со македонскиот образовен систем? О, апсолутно. Предметот што го слушав во првиот семестар од моите студии, политиката на американското образование, беше некаква логична континуација на мојот ангажман во Сојузот на средношколци. И го слушав тој предмет токму поради тоа, да видам каква е состојбата во американското образование и дали е слична со нашата. Дефинитивно делиме голем дел на проблемите, што е од ефективно учење, колку времето поминато на училиште на вистина резултира со зголемено знаење, колку знаењето што го даваат училиштата е применливо во реалниот свет, колку е образованието еднакво за сите ученици од различни социоекономски групи, како да се овозможи за припадниците на малцинствата да имаат исто така образование што ќе биде соодветно на нивните потреби, да не набројувам. Меѓутоа, нешто што ме изненади, Гораст, е тоа што мојот професор скоро секое предавање зборуваше со загриженост за какви се состојбите во американското образование. И јас, тоа кај мене создаде еден впечаток, што дури јас помислив, па горе-доле излегува дека резултатите се еднакви како на нашиот образовен систем. Меѓутоа, веќе при крајот на првиот семестар, ова е веќе декември минатата година, кога излегува резултатите од ПИСА, американското образование беше или околу просечниот светски резултат, или нешто над просекот. Меѓутоа, американците се загрижени и го поставуваат прашањето зошто не сме први. Парадоксално, но во Македонија, секој наш резултат, и по читање, и по математика, и по природни науки, беше далеку под светскиот просек, а ние се однесуваме, колективно говорам, ние се однесуваме со една таква смиреност, не бара сме ние на првото место и го имаме златниот медалј. До кога македонските универзитети ќе бидат на дното на шангајската листа? Зошто не нема? Има тука два фактори што треба да ги анализираме. Првиот е надворешниот, што ни не можеме толку да го контролираме, а тоа е всушност самата методологија како се прават тие листи. И сега, например, многу повеќе поени во рангирањето носи ако има нобеловец кој што е професор на дадениот универзитет.
тоа за македонски услови делува невозможно, а најверојатно и е. Меѓутоа, другите метрики, другите параметри што се употребуваат, како квалитетна академска настава, понатаму каков успех постигнуваат дипломците од тие факултети и така натаму, дефинитивно можеме да ги подобриме тие резултати. Проблемот е што не се инвестира доволно во високото образование, знаеме дека буџетите се слаби, онаму каде што се инвестираат, пак средства во главно завршуваат за исплата на плати на вработените или некое реновирање на старите згради, значи ништо значајно од аспект да направи придвижување на листата или зголемување на квалитетот на образованието што се нуди, а исто така сметам дека дополнителен проблем е што не доволно се цени високото образование или какво било образование, дали основно или средно, односно се гледа на тоа само како некоја обрска што треба да биде завршена, а не како процес за облагородување на една личност. Неколку истражувања покажале дека кај нас и во светски рамки најголем дел студенти се одлучуваат за професии кои носат финансиски бенефит, а опаѓа интересот за хуманистички науки. Зошто сме сведоци на ваков тренд на опаѓање на интересот, особено кај хуманистичките науки? За жал, овој тренд е воочлив дури и на Харвард. Тоа ми беше еден од иницијалните шокови на кои што требав да се навикнам. А всушност, нели, нема меѓу мнозинството, нема некој поголем интерес за науката, за прашањата што ги поставува една научна дисциплина, туку се гледа што е најцелисходно од аспект на финансиските средства, како што кажавте и вие. Одговорот зошто тоа е така, моментално го немам. Шпекулирам дека може би станува збор за материализацијата на живеењето, каде што нели финансиите се пред се и над се. Тоа е жално, меѓутоа, да се вратиме на Македонија, тоа пак за нас како нација представува и екзистенцијален ризик. Представува прашање да се биде или не. Пред некој ден го слушав на емисија еден од првите словенечки министри за образование и наука. Словенците како по бројност на народ се релативно слични на македонците, нели? И тој вели, доколку не се изучува словенечкиот јазик, доколку словенечкиот јазик не постои, нас ке не нема. Е сега, доколку опаѓа интересот за хуманистичките науки на светско ниво, меѓутоа, англиски јазик повторно ќе зборува и ќе го знае целиот свет. Доколку во самата Македонија имаме срамно мали бројки на студенти запишани да изучуваат македонски јазик и книжевност, значи дека во нивна нема да имаме кадри од тој профил кои што ќе ги образуваат ините генерации, меѓутоа и ќе творат и ќе прават нови научни трудови, нови книжевни дела. Ме разбирате што сакам да кажам. Зборот ми е, доколку дозволуваме младината во Македонија, особено најмалите деца, првиот јазик што ќе го усовршат да биде англискиот и подобро да зборуваат англиски од македонски, како ќе очекуваме дека некој пак во странство ќе изучува македонски јазик? Имаме една страшна негрижа што се провлекува па изминатите три децении. Замислете на Харвард, моментално се изучуваат грчки јазик и модерен и старогрчки, се изучува албански јазик, се изучува, они го нарекуваат босански запирка, хрватски запирка, српски, а се уште го нарекувам српско-хрватски. Во даден момент се изучувал и бугарскиот јазик, а македонскиот никаде го нема. Во меѓувреме пак, на Харвард постоел славист Хорас Лунд, кој што ја напишал првата македонска граматика на англиски јазик и соработувал со Блаже Конески. Државата покажува огромна негрижа со тоа што не си го промовира собствениот јазик и култура онаму каде што треба. Односно, онаму каде што може да добие политичка, дипломатска, економска, научна, културна добивка. Оно што е тренд е дека има намалување на бројот на студенти низ годините. Не е толку голем, затоа што 2008-2009 академска година се запишале околу 18.500 студенти, ланската година се запишале 15.000 нешто. Тоа не е огромна бројка намалување, со оглед на тоа дека имаме иселување, дека имаме намален број на новородени деца, со оглед на тоа дека доста студенти одат во Словенија да студираат, така што е окей. Има промена во структурите, повеќе студенти одат во приватните универзитети, наспроти државните во однос на
предходните години. Тенденцијата на младите е се повеќе да се запишуваат на техничките факултети. Дали постепено доаѓа до изумирање на хуманистичките науки? Епа, јас мислам дека не е баш така, затоа што генерално најголемиот дел од бруцушите ја следат толпата. Каде се запишуваат по големиот број, каде е трендот за упис, таму одат. Да речеме, ако пред 20 години тренд било да се запишеш на англиски јазик или на економски затоа што имало пари таму, сега се запишуваат на финки затоа што таму има побарувачка голема и добри се платите, што е нормално затоа што сите сака да работат за убава плата. И затоа околу 5000 студенти се запишани на УКИМ на финки, затоа што таа бројка и во рамки на некој универзитет на ниво во Македонија. Има промени во однос на природно-математичките науки, затоа што, знаете, не се толку високи платите во образованието. Да си наставник во основно или во средно училиште, платите не се толку задоволителни за некој да биде толку мотивиран да оди да запише природно-математички факултети или наставни факултети. Според одреден податок до кој дојдов од јуни година, 40% од младите кои завршиле студии тука веднаш потоа заминале од државата. Тоа е за оваа академска година? За оваа академска година. Па добро, сега не знам дали е толков бројот. Од тоа што јас го знам, доста и се вработуваат и тука. Пример, моите колеги, јас кога дипломира флани, најголемиот дел се тука останати и тука работат. Веројатно и тоа зависи од кој до кој факултет е. Тие што се на финки работат од тука за странски компании, но и има многу што заминуваат, да речем, на летна сезонска работа во Хрватска, во Германија. Се случува затоа што имаат потреба од средства, значи различно е нивото на висината на плата во западноевропските земји со тие тука и условите за живот се многу поквалитетни, затоа секој сака нешто подобро. Е сега наша должност е ние доброто тука да го донесеме и да се трудиме тоа добро таму да дојде тука. Така што сметам дека со добри мерки и добра соработка помеѓу владата, ние како студентско собрание, универзитетите, можеме да направиме промени. Што би било примамливо за еден млад човек, наместо да замине државата, да остане тука? Дали платата би била пресудна? Да, висината на платата и добри мерки за нормален живот, да речеме, домување за млади, олеснати услови за кредити, да не се толку високи каматните стапки, државата да може тоа да го субвенционира на одреден начин. Понатаму одредени мерки поврзани со благосостојба и квалитет на живот. Ваучери за одредени за туризам, може би. Еве, Германија преку лето дава Deutsche Ticket 50 евра да можеш да ја патуваш цела Германија. Може да се направи некоја мерка со која што ќе се купи во висина на одредена сума со работка на транспортни компании да може да се шета државата. Тоа е една мерка која што зошто преку лето да не може да се истражи државата која што ги има сите убавени. Така што добри плати ако има и добра поврзаност помеѓу образованието и бизнис секторот каде што студентите ќе бидат веднаш насочени кон работно место и со добра плата секако, мислам дека нема толку да е одлив на население. Затоа што никој не си оди од тука зашто толку е лошо, туку сака подобри услови за живот. Ја следевте министерката за образование Весна Јаневска, таа неделава најави 5 нови закони во незината област. Меѓу нив и официализирање на дуалното образование, настава плюс пракса. Какви се искуствата што во Македонија се добија во последната декада, откако странците побараа посебни профили за нивните инвестиции во економските зони? Нова тема, видување и оценки од Стопанската комора пренесува Наташа Јаневска и директорот на АСУЦ машинскиот инженер Александар Стрезов. С
Само како податок сакам да кажам колку е реално она што се случува во дуалниот систем на образование. Ако пред 5-6 години ние имавме само 11 компании кои што беа вклучени во дуален систем на образование, оваа година, учебна година, завршивме со 560 компании кои што учествуваат во дуалното образование. Ако пред неколку години стануваше збор за 3 до 4 паралелки вклучени во дуалното образование, сега имаме некаде околу 596 паралелки за некаде 78 квалификации. Дополнително е многу важно што сите оние стандарди на занимање, образовни програми ги изготвуваа заедно во соработка со бизнис заедницата. Некаде имаме над 1000 стандарди на занимања, некаде околу 100 стандарди на квалификации и 76 образовни програми по кои што учат учениците и дополнително се прават и нови образовни програми каде што учениците нели ќе можат да учествуваат во тој дуален систем. Иако можам да кажам дека компаниите не само не учествуваат во реализација на практична настава во дуалниот систем, туку и во она што е класично стручно образование каде што имаме скоро 1000 компании кои што се вклучени, кои што земаат ученици на пракса кај ни во работните организации. Интересот за запишување на учениците во стручните училишта, можам да кажам дека се зголемува. Оваа година, поготово учениците и нивните родители согледуваат дека со завршување на средното училиште се здобиваат со знаење и вештини, кои што знаење и вештини им овозможуваат лесен влез во пазарот на трудот. Господи Јанеска, зошто подолг период има неусогласеност помеѓу понудата и побарувачката на пазарот на труд? Овој проблем се влече многу години наназад. Не е од сега, не е од пред некоја година, многу години наназад, затоа што често пати зборуваме дека имаше неусогласеност на она што се бара од страна на компаниите и на она што се нудеше од страна на образованието. Образованието беше многу ригидно, многу системски уредено и не дозволуваше да ги следи потребите на пазарот на труд. Меѓутоа, со текот на времето, со развојот на техниката и технологијата, тие чекори беа уште поголеми и образованието секогаш заостануваше позади потребите кои што се на компаниите. Дополнително се случуваше уписната политика да не ги следи исто така потребите на пазарот на труд. Честопати се повторуваат конкурсите, но сега во последниве години имаме една взаемна соработка или социјален диалог, како што го нарекуваме, помеѓу образовните институции и помеѓу бизнис заедницата, каде што бизнис заедницата ги искажува своите потреби на едни настани регионални преку кампањата «Учи паметно, работни стручно» и образовните институции се прилагодуваат на барањата на компаниите. Годинава како новост која што ја воведовме кај собраќајната струка, тоа е професионалниот возач, кој што е 3-годишен и е дуално образование. Очекувавме можеби малце поголем интерес, ама годинава стартуваме со 10 ученици. Еден од традиционалните е автомеханичарот, а исто така и каросерискиот механичар. Монтерот е дуална паралелка, таа е во соработка со Ванхол. Во делот на техничарите, можам да кажам, нова струка која што е втора година која што се запишуваат ученици, е техничарот за моторни возила на алтернативен погон, каде што интересот на учениците е голем, но нешто што е карактеристично, учениците се со навлез во упис во прва година, повеќето беа солидни, одлични ученици или скоро со одлични. А и резултатите кои што ги постигнаа на крајот на првата година, можам да кажам дека се најдобри во АСОС Боро Петрушевски. Иако требаше да се изготват одредени образовни програми, стандарди на занимање и стандарди на квалификации, тоа е еден долг и сложен процес, каде што имаше многу одобрувања и тоа го отежнуваше она што се вика следење на потребите на пазарот на труд. Македонските компании подолг период се жалат од недостиг на работна сила. Како да се реши овој дефицит на работници? Имаме поголемиот дел се иселија од државата. Она неусогласеност која што се јавуваше неследење на потребите на пазарот на труд, но има начин како тоа да се реши. Една од начините е преку
формалното образование, иако станува на подолг решавање на стручен кадар, а другото е преку неформалното образование, тоа е на пократот крок, со преквалификација и доквалификација и со не кратки, брзи и интензивни курсеви. Имате ли, може би, договори со странските компании, еве, например, во зона, каде што делот младите пројавуваат интерес да се испробаат веќе уште во текот на едукацијата со практична работа? Значи, кога зборуваме за дуални паралелки, тие во самата програма се влезени како партнери во дуалните паралелки, каде што е испланирана практичната настава во текот на учебната година и она што го викаме ние феријална пракса. Тие директно се сретнуваат со технолошкиот процес во целост и влегуваат во производството од прва година па до завршните години, втора и трета. Така да, они веќе свесни се што, со што ќе се занимаваат после завршувањето на школувањето. Ванхол ни е партнер во тригодишното образование во Монтер, а Ванхол, Пежо и Тојота се во техничарот за алтернативен погон. Кај возачот, бидејќи тој не е дуално образование, а возачот предвидува учениците кои ќе завршат трет степен кај нас да бидат професионални возачи, да можат да управуваат моторно возило со Б и С категорија со придружба, значи да се професионални возачи. И затоа соработката е со Сдруженија на превозници. Дуалниот систем на образование, да кажем, дуалниот модел кој што постои кај нас, стана реалност. Ние го заговаравме долго време, бидејќи тоа е најефикасниот начин на стекнување на кадар, каде што компаниите сами го подготвуваат кадарот според нивните потреби, работни процеси, работни задачи, кои што па и според нивната автоматизација, механизација која имаат во самата компанија. Дуалниот систем кај нас може да кажеме дека е единствен, македонски, дуален модел на образование, иако ние се ги црпевме идеите, ги црпевме самите процеси од страна на земјите кои што имаат високо развиен дуален систем на образование, каде што, како што се Германија, Швајцарија, Австрија. Колку стручните училишта ги следат потребите на пазарот на труд? Значи, јас можам да кажам за наше училиште, ние сме во постојан контакт со фирмите кои што функционираат. Со повеќе фирми имаме подпишано договори за соработка, меморандуми за соработка, и нашите ученици во текот на самото школување одат на учење преку работ. Значи, они во текот на една работна недела имаат најмалку еден ден практична настава во дадена фирма. Веќе во втора година имаат и еден и пол ден, што би рекол јас, значи неколку часа плюс вежби во таа фирма, така да контактите ни се постојани со фирмите и со барањата на пазарот. Го следевте првото издание на ТВ магазинот Трилинг за оваа сезона. Довидување до идниот петок во исто време. Во меѓувреме читајте не на trilink.mk.